На социјалните мрежи се шират фотографии од расфрлан смет во центарот на градот, особено пред училиштето Ванчо Прке. Станува збор за остатоци од кесиња и амбалажи, кои овде завршиле веројатно поголемиот одмор на учениците. Доволно опомена дека на децата треба да им се дадат и неколку лекции околу одговорноста и правилното одлагање на смет.